Факултетот за информатика при Универзитетот Гоце Делчев организира подготвителна настава по програмирање и математика за идните студенти. Предвидено е да се работи со групи од 5 до 15 луѓе. Наставата по програмирање започнува на 3 септември, а по математика на 10 септември. Заинтересираните идни студенти треба да се пријават најдоцна до 2 септември. Пријавување и детални информации на имејл fiskola@ugd.edu.mk. Подготвителната настава ќе се одржува во просториите на УГД во Штип, Струмица и Кавадарци, а ќе изведуваат професори и асистенти од Факултетот за информатика. Информирај се на fiskola@ugd.edu.mk.